Изумрени риби се забележани во река Брегалница во Делчевско. Во долниот тек на реката вчера вечер е пријавено дека рибите се изумрени, појава која се случува речиси секоја година, најчесто во месец јули. Од Риболовното друштво Делчево велат дека одговорност за оваа ситуација мора да има. Надлежните се известени и треба да се санкционираат сторителите на ваквите дејствија, бидејќи со ова се намалува и така малиот рибен фонд во Брегалница, вели претседателот на Риболовното друштво Ванчо Стојмирски. Ние како риболовно друштво само ги известивме надлежните служби кои се надлежни за тоа да излезат на терен и да утврдат. Не може риболовното друштво да утврди од што е поморот на риби. Надлежните имаат можност, ама секоја година излегаат на терен и никогаш никого не бил осуден, окривен, како да кажем. Секоја година, секоја година најмногу во месец јули, кога водостојот на реката е мал и тоа се случува секоја година. А треба еднаш за секогаш да се најдат сторителите на тоа и да им се изречуваат казни. Кога не се казнува некој, тие пак ќе го прават тоа секоја година. Тоа се намалува рибниот фонд во реката, тој и така и така е слаб. И сега кога се случуваат овие труења со разни хемикали, не знам више што, се бројот на рибите се намалува. Тоа за риболовците не е добро. За проблемот се запознаени од општина Делчево. Денеска на терен беше и општинскиот инспектор Љупчо Симоновски. Тој истакна дека е направен увид на лице место и посочува дека не станува збор за помор на риби, бидејќи се изумрени помал број на риби. Додава дека ова се случува секоја година овој период од годината, бидејќи е намален водостојот во река Брегалница.